Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството мора да работи во корист на земјоделците. Ова го истакна министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, кој беше во работна посета на Битола, а воедно и се сретна со новиот директор на агенцијата Зоран Стојчевски. Министерот Николовски посочи дека агенцијата мора да работи согласно надлежностите и согласно законот за основањето на истата. Функцијата на оваа агенција е особено битна, како давањето на советодавните услуги кон земјоделците, и затоа како Влада на Република Македонија во претходните неколку месеци ги анализиравме и состојбите во целиот сектор, но особено во самата агенција. Воопшто не сме задоволни од начинот на функционирањето и затоа сметаме дека капацитетите на самата агенција можат да бидат искористени и да се стават целосно во функција на целиот сектор и на создавање и поддршка на модерно и конкурентно земјоделство. Министерот истакна дека Владата на Република Македонија постигна договор со Владата на Република Словенија за соработка на полето на земјоделството, за што на Македонија ќе ѝ бидат ставени на располагање бројни ресурси. Сметам дека ќе искористиме оваа можност која што ни ја даваат нашите меѓународни пријатели и оваа поддршка за реформа, реорганизирање и за целосно ставање во функција на агенцијата, во функција на земјоделците, односно подигнувањето на нивото на соработката и на ефикасноста, но и на резултатите кои што треба да дојдат од оваа агенција. Сметам дека оваа наша конкретна политика, односно конкретен договор кој што го направивме со потпретседателот на владата на Словенија, во следниот период ќе вроди со плод, со тоа што ќе дојдат експерти, ќе ни биде понудена и техничка и целокупна поддршка. Во рамки на посетата на Битола, министерот Николовски оствари средба и со вработените во Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, на која, како што посочи, се разговараше со цел подобрување на работата на агенцијата.